По мене сѐ уште се нема појавено таа композиторска или, мислам, композиторска жичка, би рекол. Оставам простор за во иднина да се случи, да почнам да компонирам и правам песни самиот, но сега за сега, како и во претходниве десетина години, активно работам да сум сѐ подобар и подобар на тапани, бидејќи тоа најмногу ме исполнува. Пред неколку дена се вратив од турнеја со Фанк Шуи, бевме на концерти во Љубљана, Риека и Загреб и проиде супер, многу сме задоволни, јас сум многу среќен. Ми следуваат неколку концерти, два на Pin Music Conference, што е музичката конференција во МКЦ што се случува секоја година. Едниот ден ќе свирам со бендот Fiction, другиот ден со една група другари кои што не би рекол дека некој оформено име бенд, простете ако е, али да, ќе биде тоа вториот концерт и се едат други проекти. Со татко ми имам некои во декември концерти. Татко ми е татко ми, чичко ми, Бог да го прости, беше чичко ми. Не ги гледав како великаните кои што се, али од кога открив музика и кога, еве, просвирев и со татко ми, така, мислам, сватив за големината на опусот на двајцата и колку придонеле кон македонската култура, литература, книжевност и така натаму.